U vremena Omer ibn Khattab radijallahu anhu dođat dvajca sinovi vlečeći go jedan čovjek sonif i go donesla pred halifa, pred Omer radijallahu anhu. Reka, o halifo, izvršimo smrtna kazna. Zašto? Reče, ovo je čovjek gubi naši od tata. Čekajte, da ga slušnem dvete strani. Da ga slušnem dvete strani. Reče, ovi je dvajca vela deka si gubil nivni od tata. Da li je istina? Istina. Kako ga ubi? Reče, ja spominuam so Kamila pokraj njegovata niva. I Kamilata ja pruži glava da kasne od plodovite od njegovata niva. I toj zele kamen i ja pogodi direktno po glavi ta padna. Se strupoli. I jaz go zemav isti od kamen i direktno njegov go mavnav i toj se strupoli. Veče, znajte kad za toa je smrtna kazna. Veče, ti znaš. Reče, utre će ti izvršime smrtna kazna. E nefsu bi nefs, glava za glava. Reče, halifo, ja prifaćam mojata krivica, ja prifaćam mojata greška. Međutim, ja imam jedan zbor. Da li može reći da ga kažem? Reče, kažem. Reče, ja imam brat mal. Tatko mi pred da umre. Tatko mi pred da umri, pred da umre, mi ostavi pari. I ja ga zakopam u jedno mesto. Ako mene mi izvršite smrtna kazna, toga ši parite će zaginat. I plus, toa dete kakov hak ima, toa što gref ima, toa što baraš? Reče, baram od tova mesto, dodeka odam do moje to mesto, potrebno mi se 3 dana. Da odam i da se vratam. Da odam, da go otkupam toa bogatstvo i da im go dadam na familija. I će se vratam da mi izvršite kazna. Че, кой може да гарантира за тебе? Кой може да гарантира за тебе да те пуштиме 3 дена и ти ще дойдеш? Рече, зарем нема овдека некој чесен човек, некој што има доверба? Ги собра Омер муслимани. Рече, луѓе, има некој од вас што ќе гарантира за овој човек? И Абу Зер крена на пјава. Абу Зер, ел Гифари, ради Аллаху анху. Абу Зер, од племето Гафар, ради Аллаху анху. Јас гарантирам за него. Рече, знаеш што ќе случи? Ако ти гарантираш, а тој не дојде после 3 дена во одредениот рок, тогаш тебе ќе се врши смртна казна. Нема проблем. И отиде човекот. Непознат човек. Го пуштија да оди 3 дена за да каже да го откопа закопаното богатство од нивниот татко кој го оставил како наследство за помалиот брат. И доаѓа третиот ден. Луѓето се собираат. Очекуваат веќе штом зајде сонце. Поминал трети ден. Ако не дојде човекот, му се сече глава на Абу Зер, ради Аллаху анху. И после третиот ден, уште само сонцето да зајде на врвот од планините, кога еве го доаѓа човек трча. Доаѓа испотен, изморен. Рече, дојдов. Човеков е слободен. Извршете го она што треба да се изврши. И Омер ради Аллаху анху и луѓето, джематот, се зачудија. Човек имаше 3 дена рок да побегне, да избега. Меѓутоа даде збор и се врати. Рекоа, ти кога ваков поштен, чесен, добар верник, како уби човек? Па јас ви кажав, дека јас не сакам да губиам. Току тој зеде камен, Камилата, што каснала нешто од неговата нива, ја удри со камен. И јас во тој момент се изнервирам, го земав истиот камен, го мамнав него по глава, и тој се струполи. Рече, зошто дојде, имаше шанса да избегаш? Имаше 3 дена да фатиш пустина? Рече, не, не. Јас кој ќе дадам збор, јас не го газам тој збор. Е, ова прави му обед ние. Човек по прашање на глава, на живот, дал збор,
дека ќе оди да го откопа закопаното богатство татко му, кое го оставил за помалиот брат наследство, отишол и се вратил. Рече, јас која ќе дадам збор, се држам за збор. Добро. Оме рече, ваков чесен човек, редко има на земја. Добро, ти е бузер. Како можеш да гарантираш за човеков, а не го познаваш? Ти дали го познаваш човеков? Не. А ти даде гаранција дека тој ќе се врати. Ако не се вратеше, тебе глава. Како гарантираш за овој човек? Рече, јас сум муслиман. И муслиманот е должен да му верува на човек верник кој ќе му рече мака и мака. Ако ми не веруваме еден на друг, немаме добар еден на друг, тогаш ми е какви муслимани сме? Тогаш овие двајца рекла, па ако е така, и ние му правиме халал. Значи постои во шеријат, ако доаѓа до смртна казна, ако фамилијата не бара крв, туку му халали, му простува, се стопира смртна казна. Рекоа и ние му простуваме халал, ослободи го. Рече, а зошто вие го правите тоа сега? Рече, ако тој се држи за даден збор, ако е бузер гарантира, бидејќи муслиман треба да има верба во другиот, тогаш зошто ние да не бидеме од оние кои простуваат на другиот брат муслиман, бидејќи Аллах джелиле джелалу во Куран вели, кои се мухсини, кои се оние кои ќе влезат во дженнет, чие пространство е колку небеса и земја, والعافين عن الناس والله يحب المحسنين и оние кои им простуваат на луѓето навистина Аллах ги сака доброчинителите оние кои им простуваат оние кои им халалат на луѓето зошто бидејќи зарем не посакувате и Аллах вас да ви прости ако посакуваш и тебе Аллах да те халали да ти прости да ти ги надмини твои грешки и престапи тогаш и ти треба да простиш И затоа ние му халалиме, бидејќи е добар човек, со надеж дека Аллах и нам ќе ни халали, и нам Аллах ќе ни ги прости нашите гревови. Зошто? Дека се уште постојат добри луѓе на оваа земја. Е, додека постојат луѓе, кои се држат за даден збор, тогаш ќе постои оваа земја. Инна Аллаха јумсику семавати вал ерда ан тезула.